страна директно на председателот Буш и секретарот Райс, беше посочено дека се ставаат на услуга. Значи, најмоќната земја во светот, највлијателната земја во светот, се стави на услуга да помогне да се реши спорот помеѓу нас и Грција. При тоа, многу јасно и отворено ни беше кажано, дека периодот во кој што тие тоа може да го направат е до крајот на септември, бидејќи заради председателските избори во Америка, потоа нивниот капацитет или легитимитет едноставно се исцрпува. Што беше нашиот одговор на тоа? Премиерот Груевски и владеачката партија реши, наместо се фокусираме на решавањето на прашањето и да ја искористиме таа помош што ни ја понуди Америка, да одиме на предвремени избори. На седницата која што се одржа во собранието, јас јавно говорев на таа тема и реков дека овие се, може би, златни 5 минути, неповторливи за Република Македонија, дека за политичките партии нема многу да се смени дали предвремените избори ќе се случат во јуни или во октомври, меѓутоа за Македонија може да биде многу значително.